Граѓаните ја прегореа телефонската линија на Министерството за внатрешни работи. Дел од нив дури тешко доаѓаат до слободен оператор за да закажат термини за промена на лични документи, а дополнителен метеж создаде и враќањето на иселениците. Во моментов слободен термин се закажува за по неколку месеци. Граѓаните што ги анкетиравме со различни искуства. Некои завршиле за миг, други морале да чекаат подолго време. Но сите се согласни. Дел од нив често чекаат последен момент. Закажано од јуни, за денеска дојдов пред време, само доплатив нешто па за 20 минути дека промена на адреса. Секој ден све поиши. И после биле луѓето, па толку може да постигне. На 12.6. е поднесено барање, а еве кој датум сме сега. Дали сметате дека ние луѓето чекаме некогаш последен момент за нешто да... Не, ја пред време ја поднесов. Уште не ми беше истечена возачката. Значи не е тоа. Не се работи. Така и сезоната, значи, али добро е, се работи добро. Ние сме ги сменили пред време, значи, лишо јас го имам. Значи, вие веќе го имате? Да. А чекавте предходно долго време? Не, никако, многу лесно, многу едноставно. Чекав сад време, иначе ми беше поитна постапка. А колку време се јавивте за... Се јавев во понеделникот, се слика во четвртокот, го земав денес. Значи за релативно брзо време? Брзо време, да. Да, меѓутоа има голема гужва и проблема е што не постои никаков ред и се ствара хаос. Од Министерството за внатрешни работи велат дека на дневна основа добиваат и по 1000 повици за закажување на термин. Од таму се свесни дека дел од луѓето тешко закажуваат термин преку телефон и потенцираат дека овие месеци ќе го дадат својот максимум за доброто на граѓаните. Во таков случај, апелираат луѓето да се обидат да закажат онлайн. Ние како Министерство за внатрешни работи, уште од почетокот на годината, правевме кампања и повикувавме јавно преку медиумите граѓаните да дојдат да ги променат личните карти, да ги променат пасошите, затоа што нели во тој период фактички нема апсолутно никаква гужва на шалтерите. Од јуни навака има енормно зголемен број на повици. Повеќе стотици, дури и над 1000 повици дневно се добиваат за закажување за промена на личните документи. По 12 февруари 2024 година старите документи нема да важат и ниту една институција нема да ги прифаќа како важечки документ. Исто така нема да може да се подигнуваат пари, да се користи автомобил или да се помине граница со старите документи.